Индивидуалните земјоделци ќе можат да остварат пензија со стажот навршен од 1978 до 1988 година, осигурани по популарниот закон за стално осигурување или со доплата на стаж. Од 1 јануари оваа година започнаа да се применуваат измените во Законот за пензиско инвалидско и Законот за социјални придонеси, со цел и оваа група на луѓе да ја искористат можноста да се пензионираат со навршени 62 години за жени и 64 години за мажи. Исто така, заради остварување право на пензија, можно е да сето она што не е регулирано после 1.1.89 година, значи ако недостасува стаж, неплатен стаж, а не може без тој стаж да отиде во пензија, можно е да изврши уплата на дел од тој неплатен стаж до исполнување на условот до 15 години. Значи, да се земе и делот на старото осигурување, иако тој не е доволен, и тогаш да се и доплати година, две, три, во зависност колку фали до 15 години, само во случај да овие лица на денот на стапувањето на сила на овој закон, 27.8., или пред тоа, биле евидентирани како индивидуални земјоделци според Законот за пензиско инвалидско осигурување, значи имале статус на индивидуални земјоделци и како такви имаат право да ги користат бенефитите од овие измени на Законот за пензиско и инвалидско осигурување. Исто така, минатата година беа донесени два закони со кои им се овозможи на фирмите кои немаат платено придонеси за пензиско и здравствено осигурување на нивните вработени, тоа да го направат на 12 рати без камата. Втората измена се однесуваше лично на самите осигуреници, кои што имаа неплатен стаж во фирми и институции кои не постојат, се ликвидирани и избришани од регистарот. Тој за пензија. И овој закон беше атрактивен за лицата, осигурениците кои што имаа старост или ќе наполнат за во близок период старосна граница 62 жена и 64 маж, а немаат 15 години стаж, оно што значи дека е оној минимум на стаж кој е потребен за остварување на тоа право. Беше атрактивен за овие лица, овие лица го искористија тоа право, значи и во нареден период ќе го остварат правото на пензија. Ваквата можност во Штип ја искористиле десетина физички лица, на кои им недостасувале неколку години стаж за да го остварат минимумот од 15 години.